Сите бевме ставени на еден терористички напад од непознат сторител, затоа што не сум критичар, меѓутоа една депонија која што е најголема во Македонија, која што е заградена, да си дозволи внатре да избувне пожар и да предизвика еколошка катастрофа од големи размери по здравјето на луѓе. Дали може само да се запали? Има дрвја кои што сами од себе се запалуваат. Во Австралија има дрвја кои што раснат и кога ќе дојде конкуренција други дрвја да ги Ствараат температура? Да, ствараат температура, се запалуваат, се изгорува, само останува семето од овие дрвја. И тие повторно се обновуваат, да. Значи си прават услови за свој живот, само оние да живеат, другите не. И така цело време се врти. Меѓутоа, така и се штитат. Се штитат, да. Во депонија, каде што се затрупува со земја и со се да се запали, не. Тоа е голем пропуст од безбедносен карактер и тоа треба службите сериозно да поработат и да го најдат кривецот. Значи, затоа според вас е човечки фактор? Природен фактор е громот, а гром сигурно не пали ѓубре.